бидејќи филмските приказни се темелат на прикажување на одредени карактери кои што учествуваат во одредено филмско дејство. Бескрајно е важно да знаеме од самиот почеток дека главната цел на нашата приказна е она кое што ќе го видиме на филмот да направи промени во тие карактери. Значи, карактерот кој што влегол со одредена идеја, желба, намера на почетокот на приказната, развојот на дејството би требало да го доведе до ситуации во кои што неговиот карактер ќе се промени, односно на крајот на нашата филмска приказна да видиме дека тој лик излегува како некаков поинаков човек од оној лик кој што сме го виделе на почетокот. Тоа вака звучи дека е многу тешка работа, но во самото тоа градење, во самиот начин на градење на филмското дејство, поставувајќи ги сите пречки и конфликти со кои што карактерот ќе се сретне, сваќаме дека мораме на карактерот да му дадеме простор да донесе одредени заклучоци, кои што во неговото размислување и начинот на кој што се однесува и реагира на сите тие пречки и конфликти со кои што се среќава, го доведува во тоа до позиција да постане сосема друг лик на крајот на филмското дејство. Развојот на карактерот секогаш мора да биде предизвикан од филмското дејство, односно од пречките и конфликтите кои што ќе му ги наметнеме на патот до исполнувањето на неговата крајна цел. Карактерот кој што ќе започне на почетокот со идеја дека сака да дојде до некаква одредена цел, при самото свое патување мора да се развие на одреден начин кој што на крајот ќе го доведе да биде друг човек.